Членството на Македонија во Европската унија до 2030 година не е невозможно, но треба да се работи на реформите и на уставните измени. Ова е пораката на француската државна секретарка Лоранс Бун, која престојува во официјална посета на земјава, откако властите во повеќе наврати овој рок го представуваат како реална можност. Според неа, Македонија го има своето место во унијата, европскиот пат кој веќе е почнат, треба да се изоди до крај. Упати и три пораки до земјава. Првата, како што каже, за пријателството меѓу Македонија и Франција. Втората е порака на охрабрување во однос на евроинтеграциите, а третата за постојана соработка и зајакнување на економските односи. 2030, која што е амбициозна, но не е нереална, затоа што видовме дека Северна Македонија напредува доста во поглед на усогласувањето на европското законодавство и премиерот спомна исто така дека постои, нели, наредниот чекор, уставните измени, кои што се важни и кои што се дел од европскиот договор, но потоа и сите реформи кои што ќе треба да се спроведат. Франција, како што кажа Бун, придонела за деблокада на македонските евроинтеграции со тоа што францускиот предлог според неа ги почитувал и македонските и бугарските црвени линии. Македонија според неа е столб на стабилноста во регионот и истакна дека треба да се смета на капацитетот на земјава за интегрирање на различните заедници. Договорот кој што беше постигнат во рамки на француското председателство го отвори патот за членство во Унијата, а денес она што ние сакаме да го кажеме дека треба да се изоди до крај патот, вие за тоа спомнавте во вашиот говор, треба да продолжат напорите, знам дека не е секогаш лесно, но тие напори се важни. Француската државна секретарка се средни со председателот Пендаровски. На средбата, како што соопштија, одвила водно били истакнати пријателството и напредокот на односите меѓу двете држави, како и вложените француски напори за отворање на македонските преговори со Европската унија.